Ако се сака, се се може. Со овие зборови, младиот Стојан Тренчовски од селото Разловци го опишува своето искуство, кој трагајки по брачен другар стигнал дури до Албанија. Од другата страна, преку границата, ја пронашол Санија, љубовта на неговиот живот, која случајно него го избрала наместо човекот кој бил тргнат по невеста. Невестата ми е од Албанија, од Шупенци, општина. Колку време сте женети? Година е и пол веќе. Шо првиот пат одаме, со тоа шорекот прилеп шо беаме, одеме и вика, че минем там, викам човек тамок. Камика шоренка и Војко има. И седиме, да речем, от кафе, че седим там, пием кафе, това и нова, кой ще пие коня в кратия. И думата беше за от Прилеп човек. И Войко и шуе на бабата, брати. Не, то е Войче шуе. Това изпада като пръчат, как на теб, да со шуе. И Войко и шуе вика, не вика, за това не вика, за това може вика. Одиме дома вече, седим там кафе, пием това и нова. Седнава там, аз телефона ми се изпразни за батерия, нищо. И чо? Седиме там. Ей, леле! И така. Така и дойде, Войковците. Да, ще. Да, може да има да дойде. Тогава, да се палете се дава тук. И като се бара, като ще пием кафе, тогава ще кажем. И дайте. Бива или не бива. И се бара от 4. Така смокички даваме сега по-малко. Епа си сега, ланч ти е работи. Стојанчо ја почувствувал среќата во изминатите година и пол, со тоа што со Санија ја имаат ќерката Изабела, нивната неизмерна радост. Секој треба да си има семејство, да се оствари и семејство, пошто тега е, збок него трча вече, пред, да, пред това иде под учение, по това нова, по това нова. А сега ми е та најголемо богатство. Тој препорачува и на останатите ергени од Разловци да бидат решителни, иако среќата досега не ги нашла, тие да поидат и да ја побараат. Ма на сите им препорачувам сите да си оженат, да си семејство се, да се има. Освен Стојанчо и Санија, во Разловци има уште неколку примери на брачни партнери со различно потекло, но со брачна приказна со среќен крај.